За жал, последниве денови Струмица според одредени мерни станици за загаденоста на воздухот е меѓу првите во светот. И покрај реакцијата на граѓаните и невладиниот сектор, и покрај нашата реакција со предлози и мерки, власта останува глува. Досега, освен банални мерки и ситни казни, власта не може да се одважи и пред јавноста да ги открие и справи со главните загадувачи на воздухот над Струмица. Во меѓувреме, значително е зголемен бројот на граѓани кои сѐ почесто се жалат на здравствени проблеми, директно или индиректно поврзани со оваа нова еколошка катастрофа. Состојбата е алармантна, затоа што загадувањето најсилно ги погодува децата, старите и болните лица. 12 години актуелниот премиер беше градоначалник на Струмица и веќе 3 години СДСМ ја има апсолутната власт во државата. 12 години СДСМ создаваше урбан хаос и сложени бизнис врски во наводната европска Струмица, додека за неспособното раководење ја обвинуваше претходната влада. 3 години нема ниту инвестиции, ниту проекти и сите сме свесни дека неспособните раце на апсолутната власт во спрега со бизнисот сериозно посегнуваат по здравјето и животот на граѓаните. Струмичани, разочарани од загадениот воздух, иронично коментираат дека конечно од европска Струмица станала светска.